Во пресрет на новата учебна година која започнува од утре, 1 септември, градоначалникот на општина Зрновци Борчо Коцев денеска оствари средба со првачињата во зградата на локалната самоуправа и им посака успешна учебна година. За секое дете запишано во прво оделение, општина Зрновци обезбеди училишен ранец и прибор. Денес, еден ден пред почетокот на учебната година 2022-2023, оствари средба со првачињата. Им посакавме успешен образовен процес, почнување на образовниот процес. Меѓу другото, локалната самоуправа обезбеди со сопствени средства, обезбеди ранчи и дел од училишен прибор за сите првачиња запишани во општина Зрновци. Се работи за бројка од 16 првачиња. Општина Зрновци за оваа учебна година ќе обезбеди и дополнителни финансиски средства за финансиска поддршка на ученици на самохрани родители и социјално ранливи семејства, како и за студенти запишани на државните универзитети. Образовниот процес ќе биде поддржуван за сите учесници и ученици во образовниот процес, значи со донесување на буџетот за 2023 година ќе биде распишан и конкурс за доделување на стипендии за самохрани родители на ученици, ученици од социјално загрозени семејства, ранливи категории и како и за студенти запишани на државните универзитети во Македонија. Инаку, оваа година во Основното училиште „Синиша Стоилов“ во Зрновци се запишани 16 првооделенци, а учебната година започнува од утре, 1 септември, со свечен прием на новите ученици.